Колку кај нас се негуваат европските вредности, зошто ни се потребни евроинтеграции како земја, како држава? Накратко, зошто Европа? Па имам впечаток дека веројатно у претходниот систем што го напуштивме пред 30 години повеќе сме имале од тие европски вредности отколку сега. А и не гледам дека брзо ќе ги вратиме, но генерално потребно е да одиме натаму, дел да ги вратиме од што сме ги знаеле, на пример солидарноста. Како деца се сеќавам со Црвен крст акциите кои еве денеска можеме да манифестираме и тука. Тие беа акции за солидарност со други луѓе, нели? Тоа нешто целосно се изгуби во овие 30-ина години. Но и сите други, секако се еден систем на вредности кој се покажал како успешен, кој сакаме да го следиме и до кој треба да се придржуваме ако сакаме да изградиме успешна иднина за државата и за нашите деца, нели, за следните поколенија. А во меѓувреме, па во овој транзициски период кој никако да заврши, напротив, многу од тие и се уништија, некои целосно се напуштија, а сѐ уште не успеваме да ги реизградиме или па да воопшто воспоставиме нови кои ги немало ни претходно.